Извозот на зелка во овој период од годината е зголемен за 28% споредбено со истиот период од минатата година, информираше Министерството за земјоделство, повикувајќи се на податоците од Царинската управа. Ако лани заклучно со 29 март биле извезени околу 13.300 тони зелка, годинава биле извезени околу 17.000 тони, а последните три дена околу 1.600 тони зелка, соопшти Министерството, од каде информира дека се во постојана комуникација со производителите, откупувачите и извозниците. Во насока на олеснување и забрзување на транспортот, владата донесе одлука за возлачите на камиони кои вршат транспорт да не важи мерката за 14-дневен карантин, доколку ги почитуваат препораките за заштита, односно носење на соодветна заштита, дезинфекција и движење. Истото важи и за возлачите од другите држави. Исто така, со цел непречен транспорт за извоз и увоз, земјите од регионот и Европската унија договорија зелени коридори за олеснување на транспортот и трговијата на примарните производи. Стои во известувањето од Министерството за земјоделство. Раноградинарите од Струмичко Деновиве изразија загриженост дека пандемијата со коронавирус може да предизвика пазарни осцилации и можно сакачување на пласманот на зеленчукот од земјава. Мислимо дека ќе се одрази негативно. Па ќе видиме, времето ќе се покаже. Па да ти кажам, не плашаме се. Се зависи од трговците, ако кажат утре супират и деки одаме. Нешто работа лошо. Така како жува да вика. Ќе видиме како се развива. Ако задржа короната на тај ниво, може да помине. Во насока на обезбедување пласма на домашните земјоделски производи, во овој период на глобална пандемија и затворени зелени пазари во земјава, Министерството за земјоделство апелираше до земјоделците и откупувачите да ја користат апликацијата Понуда Побарувачка, каде може да ги понудат своите произведени количини за тргување.